Едниот на заминување, другиот на доаѓање. Македонскиот премиер Зоран Заев и бугарскиот Кирил Петков се ветија дека ќе ја забрзаат комуникацијата меѓу Македонија и Бугарија за побрз старт на пристапните преговори на земјава со Европската унија. Поводот за телефонскиот разговор била честитката од Заев до Петков за негово преземање на највисоката извршна власт во Софија, но искористена како можеби еден од последните обиди на Заев како премиер директно да се обиде да ја убеде официјална Софија да го крене ветото за земјава во унијата. Во разговорот изразивме подготвеност да ја забрзаме нашата комуникација и соработка низ повеќе работни групи во областите на економијата, културата, здравството, енергетиката, инфраструктурата и други области од интерес на македонските и на бугарските граѓани. Договорот за формирање на работни групи денеска го потврди лично Петков, но со повеќе детали околу реализацијата. Идејата за работните групи ще бъде структурирана в най-къс срок. Надявам се в началото на януари да започнем да имаме ясен план кои са работните групи, включително това, което говорихме тази сутрин, да включва култура, да включва инфраструктура и да включва икономика като допълнение на тази за историята и да направиме план за действие още през ранния януари тези работни групи да имат реални резултати, които те трябва да дадат. Петков пак во разговор за Financial Times даде временски рок за придвижување на работите со Македонија од 6 месеци. Сепак, Петков при тоа не пропушти да каже дека некои жешки теми меѓу двете земји ќе останат на маса. Председна барање на коалицијскиот партнер Има таков народ, од чии редови е новата шефица на бугарската дипломатија Теодора Генчовска. Например, во македонските учебници Бугарија не треба да биде нарекувана фашистичка. И додека новата влада во Бугарија се подготвува за 6-месечен пробив на прашањето со Македонија, на Европскиот совет в четврток, бугарското вето кон земјава, ќе го брани старо-новиот бугарски председател Румен Радев. Од Германија, пак со новата министерка за Европа Ана Лирман, стигна старата порака од официален Берлин. Македонија и Албанија што поскоро да ги почнат преговорите со Унијата. Ich bin erstmal sehr erfreut über die Nachrichten aus Bulgarien, dass da eine Offenheit jetzt signalisiert worden ist, um mit Nordmazedonien voranzukommen zügig. Председавачот со Унијата Словенија пак денес изрази надеж дека заклучоците во делот на проширувањето на Унијата ќе бидат усвоени од страна на Советот, иако постои голема можност поради противењето на Бугарија, тоа и овој пат да не се случи. Она што е поизвестно дека доколку и сега Бугарија не го крене ветото, сепак нема да има раздвојување на пакетот Македонија-Албанија за старт на преговорите.